Штипската култура и уметност ќе се промовира во Франција. Во сабота во Македонската амбасада во Париз ќе се одржи уметнички настан, каде своите дела пред француската публика ќе ги представи аматерскиот сликар Драган Ристов. Во Париз ќе се представам со 13 цртежи изработени во техника молив. Насловот на изложбата е Сенки, затоа што станува збор, нели, за молив, и се надам дека ќе им се допадне на публиката, имајќи во предвид дека јас многу пати кажувам, јас не сум професионален уметник, туку аматерски цртач, меѓутоа се надам дека овие цртежи ќе предизвикаат емоции кај луѓето кои што ќе бидат таму и дека ќе им се допаднат. Дел од настанот ќе биде и 50-минутен пијано рецитал на музичарот Ангеле Михајловски. Ќе бидат представени три сонати за соло пијано од три различни композитори. Анри Дитие, француски композитор кој работел и творил целиот свој живот во Париз, недалеку од локацијата на Македонската амбасада. Гоце Коларовски, македонски композитор, и Сергеј Прокофиев, руски композитор, како еден спој помеѓу овие два композитори. Освен промоција на себе и својата работа, двајцата штипјани преку овој настан ќе се заложат и за афирмација на Штип. Да ги представиме економските потенцијали, манифестациите со кои што располагаме, Универзитетот Гоце Делчев, дел од успешните штипски фирми кои што работат, извезуваат можеби во Франција, за што ќе носиме и наши соодветни материјали, промотивни материјали, брошури, се разбира, македонски вина од нашите штипски производители, со цел да го приближиме воопшто целиот Штип до француската публика во Париз. Настанот во Македонската амбасада во Париз е поддржан од Министерството за култура на Република Македонија.